Ѓубре имаме проблеми огромни. Во Битола сакаат да ни изградат регионална депонија, каде што 18 општини од Македонија ќе ни носат ѓубре, како да не е доволно Рек Битола, најголемиот произведувач на струја во Македонија, 75% од струјата произведува, и не труе со најнеквалитетен јаглен со горува, лигнит, и фрлаат мазут и што не таму, само да се одржува Рек да функционира, за да можат властите да плачкаат Рек е златна кокошка на секој кој ќе дојде на власт, огромна сума на пари, куј знае колку милијарди евра се украдени во овие последни 50 години, поточно од постоење на Рек Битола, и сега ќе ни градат. Е, сега јас би рекол, еве ти како може, значи во секоја поголема општина треба да се изградат фабрики за ѓубрето. Од тие фабрики има нови технологии, може да се произведува струја, значи ѓубрето да се користи, вода, тули и други производи, као од пластиката и дури асфалт. Значи, ние, за жал, мора да инвестираме голема сума на пари, за да можеме да ги вработиме нашите луѓе, за да можеме да произведуваме, бидејќи не постои земја во свет што оди напред, а ништо не произведува, само троши. Тоа е како дупка без дно. Така. Значи, ние фактички економијата, ако ја зајачиме, ќе ги задржиме младите. Ќе може да му платиме не 1000 евра, трчи. Ја зборувам за денес 1000 евра. Многу повеќе. Зошто младите, ако некој е инженер или некој е бравар или водоводџија, би отишол во странство, ако тука може да заработи 2-3 илјади евра? Ако еден обичен работник кој што чисти низ фабриката заработува минимум плата од 1000 евра. И плюс си е дома. И плюс. Да, си е дома. Оти да не зборуваме кирите поскапи, живото поскап. Добро, таму земаат повеќе. Да не зборуваме дека нивните градови се почисти и дишат почист воздух. Да не зборуваме дека нивните градови се поубави, имаат поубави тротоари, патишта, паркинзи. Овде коли и точаци, велосипеди, пешки ќе се испотепаме по улиците, бе, по градовите. Она ѓубре, она само за очи да го гледаш е депресивно. Значи, ти одиш во некој град кај што е средено све, со паркови, со зеленило, со тротоари, се знае кај се паркираат колите. Ние кој ќе одам јас, да, не е битно во кој град, абе, нерви да искиниш. Бараш 10, 20, 30 минути паркинг. Не, бе, во Скопје сме. Ајде, кажи ми сега, ќе одиме со колата во центар, кај ќе паркираме? Никаде. Никаде. Тоа е, значи, нема друго, само спас е инвестирање, отварање фирми, фабрики, електрани, вработување на луѓето и луѓето да бидат платени, а не да ги експлоатираме и да живеат на 24 300 денари.